нашите Македонци и Македонки од далечната Австралија во 15 часот по македонско време, 23 часот по австралиско време, ќе имам ексклузивно интервју за радиото Triple Z од Мелбурн, во кое што ќе зборуваме за она сѐ што се случува по изборите, за можните коалиции, за сѐ она што треба да го очекуваме и она што треба да го направиме за однапред, за да ни биде многу поубаво во наредната декада минимум. Така што се надевам дека ќе уживате во интервјуто и многу ми е драго што Македонците од Австралија ме поканија да гостувам на нивното македонско радио Triple Z. И ви посакувам пријатни минути во интервјуто на сите. Моите ставови се јасни, ги кажувам гласно и мојот став е генерално дека ВМРО-ДПМНЕ треба да собере сили, да искоалицира, да собере преку 70 пратеници, за да може лесно да ја наметне својата волја, да се заштитиме максимално пред бурните години кои што се пред нас како Македонци. Под број еден, да си го вратиме името назад, да ги вратиме сите оние подмални работи, да ги исправиме поточно сите оние подмални работи што ги направија СДС и ДУИ изминативе години на штета на Македонците. Она што малце, што се вика, ми ги мрси вјугите, слушав еден бивши политичар од СДС, па и сегашен, ти, они си се овакво, Јани Макрадули, кој што наводно зборува оптимистички за некои бели коси и млад потенцијал. Божем, спојот на белите коси таму и младиот потенцијал ќе донесе до воскреснување на партијата во наредните години. Пак ќе им кажам, не се мачете, не се важни белите коси. Важно е она што содржината што се наоѓа под косата, под кожата, под черепот. А во врска со нивните млади потенцијали, како да ви кажам, бе, дечки, дрво што е криво засадено не бива, бе. Значи, вашиот ДНК е поданички, сервилен. Вие сте научени, воспитани, обучувани да направите сѐ на штета на својот народ, само за да дојдете на власт и да дојдете до моќ. Тоа го научи секој од нас после последната грешка што направивме со вас кога дојдовте на власт. Повеќе ние таква грешка нема да направиме. Не бели коси, не млад кадар, ништо не ви помага. Така што најубаво е да заборавите на тие трипер комбинации и да се посветите на некоја друга професија, баталете политика. Толку беше од вас, доста беше од вас. Значи, се гледаме со нашите Австралијанци во 15 часот по македонско, 23 часот по австралиско време, нели, во Мелбурн. Убав ден.